Дијагнозата, како што гледате, пред два дена е издадена и тоа од Градската општа болница „Осми септември“, од гастро одделението на истата медицинска установа. Земени се осум парчиња за анализа и утврден е карцином, односно рак на желудникот. Се очекува повторно утврдување на оваа фактичка состојба, но ова докажува најновата медицинска документација во каква здравствена состојба се наоѓа обвинетиот Бојан Јовановски, кој што сака нека мисли. Ова е од референтна установа издадено. А обвинетиот, видовте и денеска, не е во состојба да го прати судењето. Не бараме ние никакво одлагање, нити тоа ни е наша стратегија. Сакаме да ја утврдиме вистинската фактичка состојба, но со човек кој што е во состојба да го прати судењето. Човек кој што постојано повраќа крв и не е во состојба да го прати судењето, не може да се одвива еден фер предмет. Од тие причини, денеска веднаш ќе биде поднесено барање за преиспитување на постоењето на околностите за понатамошното задржување на обвинетиот во мерка ефективен притвор и замена на таа мерка. Ако оваа јавна исправа, издадена од субспецијалист, не докажува за неговата здравствена состојба, покрај повеќето од 20 до сега медицински извештаи, јас не знам што друго да се направи, да се докаже дека обвинетиот не е во состојба и ќе претставува тортура понатамошно следење и пратење на предметот во таква негова состојба. И ние тоа нема да го дозволиме.